Имаме позитивни остварувања во рамки на предвидувањата и очекувањата во делот на јавната потрошувачка, значи помеѓу 3% и 4,5%, исто така во делот на приватната, односно личната потрошувачка, а како што и вие кажавте, кај делот на извозот имаме и 14,7% раст. Значи тоа е во рамките на предвидувањата и очекувањата, меѓутоа за очекување беше дека бруто инвестициите нема да ги дадат очекуваните резултати и така покажуваат и бројките. Значи тука имаме намалување споредено со првиот квартал од минатата година. За очекување беше ваквата состојба. Сојузот на стопански комори во многу наврати укажуваше дека токму инвестициите, пред се тука се однесува на инвестициите од домашните компании, меѓутоа и на инвестициите од странските компании. Токму поради одредената неизвестност и како резултат на оваа неизвестност во првиот квартал, резултат беше предпазливост, воздржаност, како на домашните инвеститори, значи во оној дел на превземање на поконкретни развојни активности или планирани инвестициони проекти, но исто така и кај странските инвеститори, во колку планирале во првиот квартал да ефектуираат одредена инвестиција во Македонија, со очекување беше таа да биде или пролонгирана или одложена за еден известен период на време. Најголем раз во првиот квартал има кај банките и осигурителните компании, меѓутоа и кај градежништвото кое што порасна за 7,7%. Дали очекувате дека овие две гранки ќе бидат двигатели на растот до крајот на економијата, до крајот на годината? Па да, очекуваме. Во Сојузот на стопански комори потенцираме дека градежништвото е еден од носителите споредено со другите сектори на економијата и економскиот развој во Македонија. Значи, затоа што во самата структура градежништвото е мултипликатор и он поврзува помеѓу 26 и 27 други стопански гранки, вклучени во самиот процес на градење. Финансиите и осигурителниот дел, исто така очекуваме позитивно да се движи во останатиот период од годината. Меѓутоа имаме позитивни движења во делот на металниот сектор. Гледаме дека на светските берзи полека почнува да се раздвижува пазарот, да цените на металите се качуваат, посебно за никелот, кој е важен за нас. Исто така преработувачката индустрија, гледаме дека родот, како на пшеницата, така и на другите земјоделски производи, треба да биде добар оваа година. Значи, текстилниот сектор. Значи, доказ за тоа е и растот на индустријското производство во првите 4 месеци од годинава за 8,4%.